Осумнат преверувачки од кој три за гран при награда се пријавени за учество на овогодишната манифестација Вешта жина, што ќе се одржи на 20. февруари во ресторанот Амор во Кочани. Освен големиот интерес за учество, жените од Кочани покажали голема заинтересираност за присуство, кога досега се продадени околу 400 карти. На 20. февруари од 18 часот во ресторан Амор ќе се одржи традиционалната средба Вешта жена, во која ќе учествуваат 5 надпреварувачки за Вешта жена и 3 надпреварувачки за Гран При. Бидејќи има голем број на одзив на надпреварувачки и на гости, оваа година го сменивме локалот и затоа сме во Амор. Има продадено некаде околу 400 карти и има уште побарувачка. Оваа година е јубилејна на Вешта жена, 25 години од постоење на Вешта жена и има издадено книга за вештите жени со слики и со рецепти од нивните јадења со кои се презентирани на Вешта жена. Учесничките се напреверуваат во повеќе категории: декорација на десерт, главно јадење, аранжирање на салфета, општ впечаток и цветни декорации. Жените ќе ги забавува групата Хармонија, а водител ќе биде Ирена Спировска. Влезницата и годинава не е променета и изнесува 400 денари со вклучена вечера. Кочанските представнички досега добро го представуваат својот град на републичката манифестација. Имаат донесено повеќе први награди во категориите декорирање на маса и за декорација на главно јадење и десерт.